Мајсторе! Е, шо е? Не знам. Како бе не знаеш? Ја провери дали пали. Па, пробав, верглав, ама неќе. А виде што е? Видов, ама не знам. Е, како бе, бе? Кај ќе видите бе ова, се свесила. Нови возила се, о. А не тоа, ја те земав тебе, боже, градско дете, мислам дека ќе научиш, али? Еве го, тука. Дај ми 13-ка. 13-ка дај, ајде. Дете ти е тамо, што си се дај? Ете тука, кај дурум цанглата, тоа е оваквото му е. И тоа. Ете така. Еј, охо, па овде и улјето му попуштило малце. Ништо, тоа се прави. Е, тоа ти е. У школа ништо не ме учат денеска, знаеш како ти е. И гледа, малиов мој ги учат по историја дека на 6 април го бомбардирале Белград. Е, то, абе, денеска ако не фатиш нешто, треба да пиеш, мали, да пиеш со очи, да гледаш вака и да пиеш. Ништо. Дешо, дај три, дај друг некој, помал дај тамо. 10-че дај да фатам овде. Ете, видиш и ова што е тука? Со се, со сите нишани денеска, ова на новите возила, знаеш како ги прават? Све треба да, што си се, као некое педерче ме фати, као мушкарац ова. Ете ти. Ги учат по историја, гледа, малиот тамо со жена ми дома вежбат математика. Ништо, школствово ни отиде, порано како беше, ние ако ќе... Ете, ништо. Држи ова. Тај ќе треба да влезам под ова, одоздола. Мали, слушаш. Кажи ми. Е, мали, мали, ти мислиш тоа, така е ова. Сите сме се роделе учени, абе има да се работи тука. Дај да видам од овдека поле ми е. Слушаш? Мали, дај ми чеканчето малце. Дај. Види ова како се запекло. Дај, дај големиот чекан ми го дај, молим те. Да, ето ви, овие како ги прават сега, и тоа јапанацко ќе ти направи возило. Е, така, добро, ова. Дај ми 17-ка. Ете така. Ебе, видиш како се работи, а не ти мислиш дека ќе идете навечер у кафичи тамо и пиете алкохол и изгледа и се гледате и со женски. Дај цвик цангла тамо. Прати то. Се гледате со женски тамо и сама сакаш да научиш занает. Е, нема тој, о, мој, мој, дечки. Боже, од град деца тука, сакате да научите нешто, ама сака мукотрпна работа, тоа. Добро. Дај тоа стегата сега тамо, дај и штрафцигерчето едно. Додај малку. Ете така, дај, дај така штрафцигер. Да стегнем ова, му се замастило и свеќици и од улјето, знаеш како ти е. Оти ова што е сега све вискозно, високо квалитетно улје, знаеш, така ги прават. Ете, уште малце да стегнам, дај само уште тој клучот да го затекнем ова. Видиш, за час после, али треба да знаеш. Еби га, не мислиш ти тоа. Е, така, као некој, е, овде. Ете го, ете го, бе, Мики. А иди, иди, пробај да запалиш. Иди, ајде. Ете, та така видиш. Хе. Тоа ти викам ја, мали, тоа ти викам. Учи, бе, учи, мали, иначе цел живот ќе додаш клучеви. Хе, хе, ова. Капетанс! А, комши, здраво. Исто е хигиена малку. 3 сат сабота, знаеш како ти. Па, Господ здравје да ти даде. Што ти е фин народ, бре. Ај! Не ти е срам, бе, говедо едно! Ево, човек, се избања од вас. Чорав ли си, бе? Та, у Истанбул, знаеш ли како се возе, бе? Будала. Пу, си јас, бе. Абе, не ли ме срам, бе, мој човек, се избања од вас. Говедо, волка, вир, чорав ли си, бе, го промаш. Шо живот ќе беше ова неваспитање, завидлук. А мој човек се избања. Капетан! Ајде. Ајде на здравје, да сме здрави и живи доживотно. Убаво, да ти кажам ова. Слушај, сабајле го сретна еден, во луѓето многу оглупеле, бе. Сум се помирил, вика, со тоа, вика, дека жена ми ме вара и сѐ друго ми е чар. Абе, дури од кожа ми извади, вака ми изнервира. Крета. И јас сакам да му зборувам, си викам, шо ќе му лафиш, ја толку му сече бојдон. А јас сум ви кажал вас, не сте правеле муабет. Шо е најбитно у бракот? Да има разбирање, да се поштуваат. Не, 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 друго, Толеранција, шо? Друго, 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 шо правиме муабет? Ајде, шо е најважно у бракот? Д, Д, Д. Децата да ги гледа, да, со децата да се Д, друго. Домашно, дома да имаш дом. Дом да имаш. На Д, Д, Д. Да не те вара. Не да не те вара. Да имаш права информација дали те вара или не те вара. Да, бе, да, да, бе, да, да, врв јазик ми беше. Слушај, ова не сум го кажал на никој, прв пат вас ви го кажувам. Знаеш што е направија на моето? Јас дома цел сум нареден камери, у сите соби имам, у дневната, у кујната, у спалната, по другите соби кај децата, у подрумот, на таванот, дворот, цел ми е нареден вако. Шо у сите соби? Многу пари е, бе, еј, од кај ти толку пари? Спална се става на камера, шо си фрл? Па така, ти тие порничи што ги имаш гледано се 60-та година снимани ми. Сега сегде се ропат у сите соби. На оградата може да се наметне со некој. Кај ќе ја види, ако не туриш камери од надвор? Сегде имам камера. Надвор се ми е тоа. Знаеш што направи сега? 20.000 евра дадов. И 1000 евра по камера. Малечки камерчиња, у ластиките од гаќите ги ставам и кај ќе оде, што и да прави, се се снима, разбираш? Никој не може да ми мрдне. Џабе ги фрлаш парите, бе, ваце, тоа не ти е решење. И шо ќе ги облече гаките наопаку и шо ќе снима тамо, не шо ќе снима? Да, бе. Тоа се фрлени пари, мислам, јас знам дека парите не ти се проблем, ама ја другачие го решавам, баце. Абе, ја друго скроз имам направено, ги знаеш оние лахмусова хартија што беа порано по хемија, лахмус, лахмус, хартивчињата? Е, сега има едни такви, ги прават подебели така толку. И кога ќе се вратам негде од пат ова, само брцам унутра и гледам, ако смени боја, ако е на плаво, онда значи, ба, и си знаеш што е, бе. И многу по со 1500 евра поминав. Тоа не е релевантно више, бе. Па тоа е најсавремено, бе. 1500 евра, од 20.000 евра. Вие не сте нормални, бе. Тоа е, си имам сигурна информација, какви глупости давате пари, бе? Ти знаеш што ти информацијата е најскапа работа, ти мораш да, ако не знаеш како. Батка, за да добиеш права информација, не мора да даваш толку пари, бе. Гледај се, гледај, гледај, чек, чек, чек. Абе, гледај. Е, шо правиш ти? Кај си, бе, комшике? Ороспио стара. Што рече? Јас ороспија стара? Та твојата поарна да не е, бе. Вчера сабајле у 9 со поштарот. Завчера у 11 со инкасаторот. Преквчера у 8 сабајле со маж ми. Ден не промашила, бе. Шутрак еден. Абе, ти викам ја, земи си лахмус. Само ти ќе си знаеш и готово. K15! Опа! Стој! Дај, дај! Дајте овој прво. Може. Слушаш, абе, денеска време на компјутери, рецимо, ја дома 486 имам, 100 мегахерца се со тастатура на современа, VGA, SVGA, SVH, све то. А ја исто имам дома и картица, то факс сам, то ви кажав, то се шали, се допишуваме амерички центар, енглески центар, руски центар, све, компјутерски и ништо. А не ова не е само осум л'ушпи од јајца, пластични овакви чашки, да, то не може ништо да се најде. Па што е то? Па луѓето нема што да, порано по цели кокошки сме наваѓале, сега нема, овакво има пет комада тука. Ваа наша професија беше изванредна, имаше порано луѓето за да се види која куче јаде брсто, ќе го изнесат месото надвор, ќе одат тука коски, јагнече, прасече, све, а не ние ќе доеме, ќе земе местото за кучето, ќе остане кој. А денеска што? MS-DOS, имаш MS Windows, имаш Windows Прокоп 95-та, сега што, а че ова денеска, директорска насоба, те баш тоа. Дечки, што е проблемот? Неќе, бе, шефе! Што? Па ресетирајте го. Ресетирано, бе, шефе! Ај, ќе идем. Неќе, и го ресетисавме, неќе пак. Ќе го оставиме. Вози, мајсторе! K15! Две белмици, плескавица, две лепчиња и кисела вода, 1260. Две плескавици, пастрпка од 100 грама, 1780. Шо рачунаш, море? Две порции. Абе, ајде, плескајци чекат онај онде кафе, кладно кафе за муштерија, но. Ја, жешка вода, шо. Слушај, добро што ме фаштат капава да ти кажам. Се мисля. Ам цело лето на плажа не можам, ми мислам дека глата, да ми простиш, ко твоја ќе ми станит. Малион, јас играм шах на плажава, женава нешто читат литература и тој малион тука у песокот и цело време. Мамо, мамо. На жената. Мамо, мамо, ам на жена ми таа чита, тој малион. Мамо, мамо, ја таман со ламферон да му не правам тоа. Мамо, мамо. И велам, амор, детено кога го викат, обрни му внимание малу, тој пак, мамо, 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 ја шо е бе? Ам кажи три-четири, бар, мамо. И велам, па кажи му бе три-четири, нек се искапи детено. Врукина овде, ќе му заврет, глата ќе му заврет. И глата види, добро што ме фаштат капава сега, ќе ми, као балон ќе ми се онади тука, мамо. Море, тебе те најде ли некне ти од Струга, три дена те бараше? Ме најде. Но му викам, ја кажи, ако ја ќе му пренесам неш колеги сме. Не, вика, лично. Не било за пренесвење. Ме најде, дојди, ела, Миле, Струга. Абе, ово ли многу важно е. Зошто? Одам на онај мостон, како се вика тој, поетине кај што пеет приказки што кажуват. Да, струшки вечери да, со васервагана нешто на мостон пред, му викам, шо е работа, бе? Ми вели, абе, ти знаеш што ти Струга многу подолу е од Охрид? Му велам, ам добро утро, ам подолу, не подолу, Охрид е три класи над вас. Вели, не, то бе, вели, пониско е. Ам како ниско е? Ми ја покажува од васервагана тоа на мостон ја клал. Му велам, како гледаш бе? Ам вели, васервага убаво покажува, ама цело време ми се бунит нешто. Е, шо е работа, вели? Како може Дримон Свети Наум да извират и низ езерово и овде да истеквит низ Дримон? Вика, тоа мора да имат пад езероно и овде да е. И му велам, море. Абе, шо си правиш вакви физички работи ти, му велам. Абе, то се струја, му викам, тој е од струја. И тој ми вика, а порано кога немало струја, како било, велит? И сме, едно време ме замисли, па се велам, сигурно на батерија имат работено нешто. Дај бе то кафено, ајде. Се може, има право човекот, да знае. Има право, дај ќе ти истечи то кафено, да. Ајде. Не. Лајче, клај му, бе, лајче, види го шо. Што си? Ем така. 2 сата кафе човек не може да доведе. Добро, бе. Ево. Што направи, Ево, бе? Господине. Повелите. Добро е? Од кај знам дали е добро, те чекам 2 сата. Чекај, го пробам, бе. Добро ли е? Вие не се нормални. Батка! Шо бе сега, шо е работа? Шо не чините? Добро, бе, вие имате ли мозок? Охрид мозок бараш. Овде сме повеќе на пастрмка на тие работи, рипче, нешто да касниш. Не ми се фолирај, бе, на што личи ова лажичево изгризано, некој го џвакал ова, бе. Ти ми го носиш мене, како добро, бе? Добро, бе, пластика е, се перит. Опрано е. Шо здисвите, бе, вие? Еднуш ќе дојдеш овде, мислиш ти све нови лајчиња ќе клаваме ние. А не ти чини магла, ајде, ева го. Е, кој е ова? Валјда не сум си ја промашил зграда, нема шанси, не. Ој, не одма зграда, шо бара у 5 сат сабајле да искачам? Овој мора да бил негде у швалерај. Гарант. Е, се, у моја зграда има две шо имаат швалери. Жена ми и таа на пети. Таа на пети има добиено, нема шанси да бил кај неа. Овој мора да бил кај жена ми. Гарант. Е, се, жена ми има двајца. Миле и Перо. Перо знам дека у Германија више месец и пол. Нема теорија да е он. Овој мора да е Миле. 100%. Добро утро, Миле. Од кај знаеш како се викам? Логика, бе, батка. Здраво. Здраво, батка. Повели. Дај ми една пијачка. Може и една цигара зем? Зем, зем. А, фала ти. Еве ја една ќе се напијам. Ај. А. Да гасам музика? Не бе, не, зашо? Не, па, гледам, истураш црна трака на ревер, шо? Имав смртен случај. Кој бе, батка? Ми умре жената. Јеби га. А ти шо и ти црна трака, зашо? Па и ја имав скоро смртен случај, исто. А шо ти умре тебе? Таштата. А, таштата. Добро, и то не е лошо. К15! машала. Амо де, амо де, амо де. Шо правиш, бе, дечко? Еј, друже, еве де. Мака сијам нешто, па. Па овде наа да го врзеш кучево, бе. Друже, немој сега со мене да си играеш мајтап. Гледаш дека сијам мака сега. Какво куче, куче? Стварно не е куче, бе, овој. Значи, ова животниве се чудо, еј. Колку лесно можеш да се препознаеш. А исто као Дога, од тамо кога го видов. Исто, оригинал. Имаш документи за животно? Сообраќајна, зелена карта. Дај да видам. Друже, ако немаш друга работа, што не запираш тука коли тука сега на мене, поштени човеци тука, документи за животно ми бараш сега. Немој да си играеш мајтап со мене ти. Документи, знаеш дека мора да имаш за животно. И пасош треба да имаш, бе, и тоа двојазичен. За шо ми е пасош, бе? За шо да, друже, молим те, нема да си играеш тука три камена со мене, него, ај тамо иди или бркај си работа, или сега немој вака, бе, да ме тераш на вулгарности со извинение. Слушај, нема да ме љутиш. Овде е забрането врзување, нема ти викнам пајак сега ти го соберат пред нос, ја ти кажувам. Шо пајак, бе, во доберман ќе го согазе пајак, пајак ќе го направи џо, такво нема ни да го приметеш, пајак, најде многу ти сега. Ти знаеш ли оваа ограда чива е, бе? Чива? Оваа зграда, бе, гледаш ли овде? Ја гледам. Ова е факултет, бе. Оваа ограда е на факултетот. Тргај го телето под хитно од тука. Друже, бе, воа не е теле. Телето е внатре, полага. Воа е мито. Внатре е телето, не е ни теле више, вол, формирана личност. Додека да завршта, уште цела фарма ќе ми отиде. К15! Сега ќе идеме да јадеме. Сега. Сега ќе јадеме, маче. Сега ќе идеме. Ја, батка. Шток. Ја, батка, кога идам у кафич, никад не го тупам. Нема проблем. Нема проблем. Дај уште еден. Ја, батка, влагам у кафичот, одма седнувам, а блендувам на риби. Маче, бе, немој така со ногата, немој, ќе ме испрљаш. Сега ќе јадеме, бе, добро, ќе идеме сега. А блендувам и нема тука шо муабети. А има типови, на пример, не приметува риба која му даа ишарет. Не приметува. Абе, немој со руката, ќе идеме да јадеме сега. Ќе идеме. Не приметува, бе, батка. Не приметува, бе. Рибата седнала, нешто му дава знаци, оние, знаеш, ишарет, вамо, тамо, не приметува. Гуши, Бог да чува. Ја, батка, никад не сум дозволил да трујам риба. Никад. И моја риба никад не носи ролка. Зашо не носи ролка? Затоа што, батка, шливки прават само селјаци. Никад не сум направил шливка. Е, сега има мајмуни, сега ќе идеме да јадеме, маче. Не приметува, бе. Не, седне, ја гуши 2 сата, ја труе. И може да дојде до керување на рибата од страна на друг фраер. Нормално. Ќе идат да јадат. Не, ќе се вратат. Се вратат, бе, 100%. Се вратат, бе, шо? К15! Ало? Ало? Ти што не се слуша. И они мене ќе ми кажат после вајерлес, бе, нова технологија. Абе. Напред? Е, чекај, не со толку крупни чекори напред. Оди бе, две напред, едно назад. Ран та дан тан тан тан, та та да та тан тан, хопа ран тан тан тан, ран та дан тан тан тан, ран та дан тан тан тан, ран тан. Абе, што? Чекај, а Елено Бобе? Ме стресна нешто внатре, какво Елено Бобе, бе, докторе, јас не ли гледаш? Тоа рамното можеш да го изиграам, не па такво нешто брзо. Кај ќе го изиграш, бе, гле, колкав си се направил у стомакот, прости ми Боже, како труден си. Докторе, Па јас за тоа дојдов, јас се мислам, докторе, дека сум трудна. Абе, што збориш глупости тука, немој да јадеш, ти се направи вакво. Кажи што те мачи. Па, доктор, ја ги имам сите симптоми на трудна особа. И што ти е? Па, нели колкав ми е стомакот. Добро, тоа ти е од овакво. Тоа е прво. После, осеќам мачинина, неверојатна мачинина осеќам. Тоа до сега никогаш не сум го осеќал, до сега не сум го осеќал јас. Повраќаш? Па повраќам и тоа неконтролирано. Значи, не можам да речам дека ќе предвидам, сега ќе повраќам да речам. Уопште, ме разбираш? Него тоа само ми иде, докторе. Абе. Абе, доста се лигавиш, да не ти се јаде и кисело. Докторе, ако ми веруеш, само на кисело ме тера, а нигде не може ни туршија да најдам, нигде ни кисели чушки може да најдам. И сега се задоволувам со вакво, со нешто благи работи, еклери, нешто еклерчиња, такви работи. Абе, ништо, ти поише на секс да удриш и тоа ќе ти помине. Докторе, апсолутно не чувствувам никаква потреба за секс и тоа ме загрижува и тоа е еден симптом за тоа што знам и сум читал и знам и Абе, што е ова лигавење, как маш толкав, тука ми, час ми плачеш, час ми се смееш, што? Ама грчеви осеќам, доктор, од време на време, некаде станувам, мокор бе, дури мисле, се исплаши, реков, може и водењакот ми е пукнат. Што збориш, бе, глупости тука, ајде, само ми плачеш. Ама и расположението бе, докторе, ама никакво расположение немам, никакво. Што да ти кажам, бе, докторе? Абе, ниту друг, ниту ја можам крајот да си го најдам, ако веруваш. Па мама, ако ме разбера. Што бе, баба да те разбере? Ајде, збори глупости, како може машко трудно да биде? Па мажите немаат материца? Па тоа ме срам мене, бе, доктор, да не е ван материца. Не. Капетан! Батка, доаѓам за пола сат само да испијам едно кафе, молим те. Знаеш каков стомак имам, бе, батка, ако не се напијам кафе, не можам да кењам, бе. Кај сум, од кај знам кај сум, бе, у некоја вукојебина дојдов. Да испијам кафе и доаѓам, ајде. Ајде, чао. Шо ќе пиеш? Батка, макијато се наоѓа? Шо? Шо е тоа макијато? Кај дојдов, бе? Кафемат имаш ли, бе, ти? Не кафемат, шо кафемат? Батка, ај донеси ми, молим те, решо имаш, така. Дај ми едно решо, дај ми едно гезве, дај ми млеко, дај ми вода, дај ми шеќер, сам ќе си направам, важи? Ај, да не те мачам, ај, ај. Добро. Ајде. Да, фала да не се мачиш, добро. Ајде. Добро, шеќер има, све има, фала. Фала. Батка, ај сметката, молим те, ако сакаш, ајде. 30 денара имаш за кафето и те една пишиика. Што е ова, бе? И една мекица од куките. Капетан! Добро, шо го зема столов сега? Шо се пред лифт? Шо? Вчера 26 минути чекав лифт, бе, од нозете ми окапа. Ој да не расипам, бе, батка. Шо знам? Тука нема кој да го одржава, знаеш, ова е хотел, нема, не плаќаат. И нема кој да го одржава. Entschuldigung, 1 Volkswagen 1 Не разбирам ја ништо. Sprechen Sie Deutsch? А-а. No, no. Ој германец, бе. Шваба. Не разбираш нешто, дечко? Не, не разбираш. Абе, булјаш. Не разбираш. Булјаш. Deutschland, булјаш. Добар си ти, булјаш, бе. 6 години од фашизам, бе, мамето да ви го, бе, булјаш. Por favor, ¿usted tiene trabajo para mí? No. ¿Hablas español? Не. Не, no. You speak, I, No, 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 no English? No, no. Зашо, бе, ова не работи, бе? Elevator doesn't work. Do you speak English? Јок. I have no idea why it doesn't work. Шо збори, бе? Кој го знаеш шо збори? Бе, шо е, батка, со лифтот, изгледа стварно расипан. Пушти го лифтот, бе, доле, мамо ти имам. Може го држат доле вчера. Биш чудно да отворено. Само. Шо бе? Ово изгледа расипан, батка. Scusi, quattro stagioni gente di mare sono dietro la pizza da Torino? Fiat Alfa? No. Parlare italiano? Не. No. Батка, ни на овие ќе му пратиме 2 тона бостан прво. Добро. Разбираш? Добро. И ќе имаме по 2000 евра од камион. И после ќе ги навлечеме вториот пат. Океј. Разбираш? Да. Вториот пат ќе ги навлечеме по Ама знаеш што ќе направиме прво? Пошто човекот нарача 10 шлепера. Entschuldigung. Držiam si bitte, Liga. Шо прави, бе, сега? Нарача човекот 10 шлепера, ќе му даваме количински попуст малце. Добро. Да тргне 10 шлепера и после ти убаво каже, после ќе му нарачаме голем за 100.000 евра. Разбираш? Да, голема количина. Ќе му даваме парите, зимање роба, јок, ти ослабнуеш, ја вадам перика, бркови, ставам силикони, менјаме идентитет, разбираш? И у Аргентина, гитла. Кажам. Get up, please. Can I take the one little bit, this chair? Кој Батка? Менјаме идентитет у Аргентина. Ќе смениме идентитет, ама ти пази, гледај да одиме заедно, ти ако ти иш ти во една држава, ја во друга држава со различни вери, како се познаеме после? Заедно под мишка сме цело време. Ти ќе почекаш силикони додека ставам, не, готово, шо прави, бе? Ich bin Hausmeister. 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 Ало, ало. Да, it doesn't work yet. Ало. Ај, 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 лево, лево. Ај, ај. Nein, nein. Мајсторе, ај. Батка, слушај. Лево, лево. Знаеш шо? Лево. Ај. Стварно е глупо вака. Ја мислам дека Слушај, треба да седнеме да поднаучиме некој јазик. Глупо ми е вака. Шо да научиме јазик? Вие четири јазика, гледај, не, ништо не можеш да разбереш. Џабе ти да учиш јазик. Мистер? Никс техника, глава, мозок. Ајде. Ајде, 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 ајде. Капетан! Ти нормален ли? Па ти воопшто што го правиш по... Ле, па ќе викнам инспекција, бе. А па вие викнете, ба зошто? Ќе му викнам инспекција, жими мајка инспекција, ќе... Бе ти, лале, ле, види, господине, ја само... Ти, бе, ти бафта по една. Ја само сакам да ви учи да мислам. Муштерио? Муштерио? Да не се брзав кога ќе му учукав една, еве, да. Батка! Секакви има, кога, повелете. Батали го, слушај, дај ми едно плико, многу се брзам. Брзо, дај ми. Како рековте? Плико, бе, дај ми едно. Плико или коверат? Сака да ме дупи, бе. Дај плико, бе, коверат, све едно, дај ми, се брзам, човече. А, извинете, ве молам, а за каква набеда ви е това? За това што ние имаме, може да, дали ви е за љубовно писмо или за некој друг Абе, за писмо најобично, дај ми едно плико, коверат, што сакаш, дај ми за обично писмо, дај. А, зашто имаме ние многу? Каква боја би сакале да би? Што има веза, бе, какво било? Дај плаво, што има врска, дај. Па баш плава нема, бе, господине, за тоа ве прашувам ја, пошто ние ги немаме сите бои. Мислам, Добро, бе, дај жуто, дај, се брзам, батка, дај некако бело, како било, да. Коверат, него мора да знам, само вие, знам дека сите брзаме денеска, господине, знаете како е, такво динамично време. Само да ви, а, извинете, за каква дестинација ви е тоа? Ова. Абе, што е битно, за Америка го праќам? Што е битно? Веројатно ќе сакате и марка. Да, бе, и марка ми треба. Дај марка, ајде, дај коверот како бил и марка дај. Видете, знаете зашто ве прашувам за марка? Зашто? Каде ќе го шалјете ви то? Тука локал? Во Америка го праќам, бе, преку океански, таму го праќам. Па баш за тоа ве прашувам. За може ќе ви дам марка, за пократко ќе ви стигне писмото у Италија. Мислам, господине. Добро, бе, дај ми за нај... Абе, не, само да ви, абе, не за најдалеку. Ја може да ви дам за до Австралија, оно ќе стигне до Америка. Меѓутоа, зошто да давате повеќе пари? Мислам, јас сакам да ве задржам како муштерија, сакам утре да дојдете пак. Не, мислам, ја ќе ви дадам. Значи, жолто плико и марка за до Америка. Така, жолто плико и за до Америка. Ајде, бе. Лале, луда. Извинете, само да ве прашам, а сакате марката да биде со птици нешто или со некоја друга дивеч? Мислам, имаме ние и со природонаучни музеи. Добро, бе, шо е битно? Дај со мисирка, дај со дивеч, дај не, не, со мисирка ви е подобро, затоа што тоа е перната дивеч и полесно ќе биде писмото, меѓутоа има дива мисирка. Е, за ваква шолја ти барав тоалет хартија, бе, будала ни еден. К15! Драги гледачи, еве, као што можете да видите и вие, еве, ние дојдовме овде, мислевме да ќе се најдеме у небрано, меѓутим, ево, ово овде као што може. Друго, што треба, јас сум тука да ви учинам. Биле Паника, А1 телевизија. К15! Добро. И, значи, како, што те мачи да кажеш? Па, кога ќе станам од сабајле, и така некое време, почнува многу да ме боли. Момент само, извини, молим те. Извини, молим те, морам да се јавам. Ало? Како беше? Абе, што да ти кажам, бе, таква прослава, таков роден ден, ја не сум дочекал. Абе, една победничка атмосфера, тоа е една еуфорија. Што да ти кажам? Тепаме, бе, 100% тепаме, што ти е тебе, ти е, не. Па и да го сменат овој сега, голема работа, него. А ти за Балја, што му е на Балјот? Го боли глава? И? Температура има? Колку? А повраќа? А јадел нешто брсто за постои се или не? Епа, ништо, две аспиринчиња ќе му даеш ударно и ќе го стај му нешто облокче, ова, она, да падне температурата, ако нешто не е, ќе ме јавиш утре и грлото ќе го видиме. Ајде, ни треба од здрав, ни треба младина, треба пак плакати да се лепат, како? Ајде, ништо. Извини, молим те. И? И тоа. Значи, што те мачи тебе? Кога ќе станам од сабајле, прво почнува многу главата да ме боли. И после. Извини, молим те. Само малку. Ало? Јас сум? О, да, да, како не, бе, како не, те познав, те познав. Што? Како не, со министерот ние сме многу добри, па што? Што, бака, нема проблем, кажите. Аха. Добро. Добро. Па најубаво да го видам, али вака по симптомите вирус, има некои вирози, сега се жалат пуно за тоа, на сабајле кога ќе станат нешто. Нема проблем. Значи, поише на двопек да биде и чај у овој период. Да. Па знам дека истоштува тоа, ама ете, тоа е. Добро, да. Не, нема проблем. И кажите му на министерот дека сме се чуле, дека сум бил многу, дека сум излегол у пресрет. Да, да, да. Па една победничка атмосфера. Супер, супер, супер. Пријатно, пријатно, пријатно. Фала, фала, пријатно. Извинете ме, молам. И? И тоа ви викам, дека кога ќе станам од сабајле, ми е лошо, ми се врти, многу ме боли. Ве молам, извинете, стварно. Ти што е? Ало? Јас сум? Добро. Бе, дај убаво да го видам јас сеа, ама ако... Ништо, ништо. Ќе му даеш од тие што се за диетите што ги упражняваме све и тоа ќе му помине. А температурата, па може да е, да земе бриз прво, да видиме дали е некоја бактериска инфекција или некој од ова што е. Па каков птичји грип, молим те, нема врска, ништо. Јадите пилешко слободно, ништо. Бе, виде синоќа ти. А? Супер, супер. Ја ваков јубилеј неам доживеано до сеа. Што? Ништо, на малиот само тоа ќе му кажеш. Вака као што по тоа што ми кажеш, мене ми личи на ова. Terra stella, noli turbare circulus meos, и тоа ти е corpus alienum или appendix acuta. Али тоа да го видам, па ќе ти кажам. Добро, ајде се слушаме. Каде, госпоџо? Па чекај да те Ќе си одам. Абе, да те прегледам, ќе си одиш, како тоа? Не, нема потреба, ќе ви се јавам на телефон. Ќе ми кажете шо ми е. Капетан! Пази, Мари. Јас сум бтка, у суштина кул шизик и никад не се фолирам да бидам хај. Е, сеа ти можеш да земаш џоинт и да бидеш хај, али ја тоа го правам многу ретко, односно само кога сум даун. А даун сум исто многу ретко, затоа што сум кул. Е, сеа понекад и мене може да ми се деси ја да бидам даун, а рибата да биде хај, али тоа исто многу ретко се дешава, затоа што она углавном даун, а шом си даун, не значи дека си кул, разбираш? Пази, Мари, пази. Кул риба, батка, си одговара со даун шизик, затоа што рибите после џоинт многу полесно проаѓаат од кул у хај, а шизикот изиграва хај, у ствари прешол од даун у кул. И ја не знам, пази, Мори, ја не знам со кој фазон денес типови со џоинт влагаат у хај фазон, а пред 10 минути биле даун. И мислам дека е тоа главниот неспоразум меѓу млади денес. Пази, Мори. Риба е да лоша теткица, сладолед би дава да јадав ја. Па грлото ве боли, еве овдека. Црвено би било ко јабука. Идам ја кај мојта докторка. Немојте, ве молам, инекција. А она вика: Шуру, шуру. И две јапчиња на сабајле. Шуру, шуру. Три пати на ден. Шуру, шуру. И две јапчиња на сабајле. Шуру, шуру. Три пати на ден. Oh, yeah. Вчера дремав дома и си варев шпагети, но заборавив да ставам сол. И не уклучив бојлер да се избањам, а почнав да се совлакам ко пиштол гол. Дремам така гол у ходник, најженко мисли се чудно збунет зашто сум вол. И настинав па земав гајба пиво и почнав да се лечам со алкохол. Па поле себе. Шуру, шуру. И две јапчиња на сабајле. Шуру, шуру. Три пати на ден. Шуру, шуру. И две јапчиња на сабајле. Шуру, шуру. Три пати на ден. Oh, yeah. Болна јеле, егнала џанам. Болна јеле, егнала. Глава преврзала. Главата ја боле. Име небе! Парчиња на сабајле. Шуру, шуру. Три пати на ден. Шуру, шуру. Две јајчиња на сабајле. Шуру, шуру. Три пати на ден. Oh, yeah. Шуру, шуру. И две јајчиња на сабајле. Шуру, шуру. Три пати на ден. Yeah. Шуру, шуру. И две јајчиња на сабајле. Шуру, шуру. Три пати на ден. Oh, yeah. Шуру, шуру. Hey, hey, hey. Шуру, шуру. Yeah. Шуру, шуру. Ooh, yeah. Шуру, шуру.